Чиста дилема се јавува кај граѓаните дали да се вакцинираат против грип или не. Често се прашуваат дали вакцините се безбедни и дали може да предизвикаат несакани реакции, а не дај Боже да бидат фатални по нивното здравје. Но доколку сакате да отпатувате во странство, поточно во Соединетите Американски држави, треба да имате потврда дека сте примиле вакцина против грип за да може да влезете во оваа земја. Гледам дека во последен период сите оние кои патуваат во странство, дали и селенички или туристички, посебно во Соединетите Американски држави, им задолжително им се бара вакцина за грипа, доаѓаат да ја примат и мали деца, што не е, да речам, вообичаено кај нас. Меѓутоа, со ова сакам да кажам дека земјите си преземаат мерки и ако постојат тие негативни вакцинални кампањи, си се штитат многу адекватно и вие не можете да влезете без да имате потврда за, значи, со печат, со подпис од лекар дека сте ги примиле вакцините. Во моментот има околу 100 вакцини за сезонски грип во Центарот за јавно здравје во Битола. Вакцинирањето е во завршна фаза, а од октомври минатата година, кога и почна вакцинирањето и кога беа набавени над 30.000 вакцини на ниво на Република Македонија, досега се аплицирани 26.300 дози, некаде околу 87%. Во таа насока и Центарот за јавно здравје скоро најголем број од вакцините ги фактички ги аплицираше. Во првите две недели, тогаш ни е најударниот термин, значи тоа е октомври, втората половина, тогаш и најголем број на граѓаните кои изразија желба се вакцинираат. Малку топлото време кое беше во октомври, во ноември време, ги излажа луѓето и малку таа бројка ни е за многу мал процент намалена во однос на минатата година, така да имаме уште стотина вакцини тука на располагање во Центарот за јавно здравје. Тамифлу се таблетите кои се аплицира, тоа се антиретровирусна терапија која се дава кај заболените со класични симптоми, класична слика на инфлуенца, значи тие ги имаме набавени, се дистрибуирани да се сите релевантни кои треба да ја имаат, значи има инфективно одделение, има здравствениот дом каде на Розева посебна рецепта се издава на сите оние кои имаат потреба од таа, доволни количини има набавено преку Министерството за здравство, има добри ефекти, велам како тераписко средство, како лекување, пошто се работи за вирусно заболување, да... Најголем дел од вакцинираните против грип се на возраст над 64 години, тоа е 60%, 35% се на возраст од 30 до 64 години, додека лицата на возраст од 5 до 9 години чинат 1,9%. Вакцинирани се и 6 деца под 5 години. Нема вакцинирани бремени жени. Лицата кои се вакцинирале против сезонски грип го сториле тоа на собствена иницијатива.